Вчера во Обштина Карпош имавме настан без пресадан, кој што не се случил никогаш во организација сценарио режија на ВМРО ДПМН. Христијан Мицковски, место да организира протести пред владата на Република Македонија, он организира протести кај опозицијата, и тоа за измислен проблем, за улица која што ја проектирал Коце Трајановски, ја потврдил Миле Јанакиевски, да го обвинуваат Стефче Јакимовски. Како наводно јас ќе направам улица со која што ќе го срушам шеталиштето кое што јас сум го направил, ќе ја срушам фонтаната која што јас сум ја направил, ќе ги срушам дрворедите, клупите и се останато што има што јас сум ги направил. А вистината е дека тоа се улици со направени согласно генералниот план и ние само ги преземаме од генералниот план. Сите барања на граѓаните што беа испочитувани и викнати на повторен состанок, дали е тоа така како тие што барале. Тие ни потврдија дека се е така како што, значи, планот е направен најдемократски, на најдемократски начин и нема никаков проблем. Во кој што има лаги дека ќе има згради и така натаму, сето тоа го направи Христијан Мицковски и ВМРО ДПМН. Очигледно, многу го пече прашањето за хидроцентралите, а прашањето е многу едноставно. Само да каже на колку години ја направил првата хидроцентрала, и ако каже, ќе видите дека му е батко на Дрин Ахмети, дека не е многу постар од него.